Обвинителството ги гони дека првиот ја основала, другиот ја менаджирало злогласената група на социјалните мрежи, а денеска во завршните зборови пред финалниот чин пресуда, обвинителот побара од судот да ги осуди за виновни. Јавната соба на сега обвинетите Дарко Костовски и Михаил Паневски ги кршела детските права. Се споделувале експлицитни фотографии и видеа, а според доказите на обвинителството, кривичните дела се докажани, но штетата во обштеството е ненадоместлива. Пред нас имаме предмет кој по своите карактеристики длабоко завлекува во социопатогената зона, во зоната на заштитата на човековите права, но она што е најбитно, навлегува во делот на заштита на правата на детето. Основачот на групата Дарко Костовски се спротистави на обвинението, помагал на истрагата, завршил во притвор. Кусо му се обрати. Со оглед што добронамерно се обидохме, значи ние да помогнеме во целата ситуација. Добра. Ние завршивме како лица лишени од слобода. И да сака да го осуди судот не може, бидејќи обвинителот немал доволно докази, тврди адвокатот пак на лицето кое според обвинението ја менаџирало тајната група со илјадници членови. Ова е многу едноставен за анализа обвинителен акт со петитумот, само 10 реда и во тие 10 реда. Нема место на извршување на делото. Кога велам нема, на вистина нема. Ова само по себе е недостаток на петитум на акт кој не дозволува да се донесе било каква пресуда, а најмалку судителна. Скандалот со јавна соба беше обелоденат пред повеќе од една година кога фотографии и видеа со девојки од кои некои малолетни се споделуваа во групата на социјалната мрежа Телеграм. Групата беше затворена, за овој случај беше организиран и протест, а донесени се и законски измени на кривичниот законник со кои се предвидува ново кривично дело демнење и кое носи строги санкции за вознемирување преку интернет. Јавноста се вознемири и исплаши. Новој профил на прекршители на законот продолжија, па по првата следеше и втора од неодамна и трета јавна соба, со преку стотици учесници и исто толку материјали со експлицитна содржина.